Srbija bo izminati te 2 do 3 godini ima ogromen priliv i rezultat na privlečeni investiciji od različni industriji, kompaniji koji se navisti na globalni lideri. I Srbija na jedan i drug način se pozicionira kako zemlja koja je ne samo glavan konkurent kod nas, no mislim da je za del od členkite na Evropskata unija, Srbija je već konkurent za privlekovanje na investiciji. Не навлегувам тука во геополитика, бидејќи некој може да мисли дека геополитиката има или нема влијание кон инвестирањето, но гледаме дека понекогаш може би повеќе геополитиката има перцептивно влијание, а не е толку реално влијание. Србија не е членка на НАТО, например, но никој тоа не го забележал може би како негативност во нивниот процес. Не навлегувам во српските односи визави Русија и сето тоа, но вашето прашање повеќе за минатото, но Србија е голем конкурент. Да, дали е единствен, би рекол не, многу зајмни се конкуренти.